Почитувани, СДС јавно да се извинат за груби. Од криминалите за лотарија, преку дуќанот на улица Македонија под цена, до луксузното возило кое, демек, не е негово, туку му го дал пријател, груби мириса на криминал и корупција. СДС знаеле што прави Артан Груби и го дозволиле неговиот криминал. Со години и ВМРО-ДПМНЕ, и медиумите, и граѓаните алармираа и предупредуваа дека Груби ја ограбува државата, а СДС и ДУИ молчеа. Со што ги држел Артан Груби СДС и ДУИ, па никој не смел да му застане на патот? Дали уште СДС се уценети од Груби и затоа не смеат да се откажат од него, и со што? Жално е да се гледа како СДС се претвори во партија на уценети политичари кои заради свој личен комодитет ја уништуваат опозицијата. Ќе се охрабри ли некој во СДС да каже не на Груби и политичарите кои ги уценуваат во врвот на СДС?